Врховниот суд пресече. Ги потврди решенијата на апелациониот суд за притвор за екс-началникот во ПИТ-та управа Горан Груевски и вработениот во УБК Никола Бошковски, обвинети од специјалното јавно обвинителство во случајот Фрдина и Таргет. Додека одлуката за притвор за поранешниот шеф на кабинетот на Мијалков Тони Акимовски ја приначи во мерки на предпазливост, односно одземање на пасошите. На Груевски и Бошковски има определен 30-дневен притвор. Печлениот Совет на Врховниот суд на Република Македонија донесе решенија со кои се одбиени жалбите на бранителите на ГГ и НБ и ги потврди решенијата на Апелациониот суд Скопје за определување на мерка притвор во трајање од 30 дена. Постапувајќи по жалбата на одбраната на ТЈ, Врховниот суд на Република Македонија ја уважи жалбата, го приначи решението на Апелациониот суд Скопје. Апелација ги приначи првостепените решенија, иако специјалното обвинителство бараше притвор за тројцата, наведувајќи дека за Груевски постои опасност од бегство и влијание врз сведоци. За Бошковски апелационите суди во образложението наведоа дека им сугерирал на сведоци како да одговараат на прашања на специјалните обвинители. И за Јакимовски изразија сомнеж за опасност од бегство, но сега со одлуката на највисокиот суд тој останува само без пасош. Во споениот предмет Фрдина и Таргет, кој се однесува на нелегалното прислушување на јадници граѓани преку злоупотреба на системите за прислушување во МВР, Горан Груевски е прво обвинет, а Бошковски извршителот на сите наредби. Од Министерството за внатрешни работи вела дека штом ќе добијат известување од судот веднаш ќе постапат и лицата за кои е потврден притворот ќе бидат спроведени во притворското оделение во Шуто Оризари. По завршената жалбена постапка по барањата на СЈО за определување на мерки за предпазливост, сега се очекува Скопскиот кривичен суд да даде оценка на обвиненијата. Катица Јанева, кога ги достави 17 нови обвиненија, од 97 обвинети бараше притвор за 18 мерки на предпазливост за 47 лица. Од тогаш речиси секојдневно, па и денес партијата на Никола Груевски, ВМРО-ДПМНЕ, обвинува дека е мета на специјалното обвинител. Таргетот на СЈО е само една политичка партија. Таргетот се стотина луѓе од ВМРО-ДПМНЕ. Гревот на ВМРО-ДПМНЕ не е криминал, туку затоа што остана со народот единствен бедем за одбрана на државата. Почитувани, СЈО е веќе почитана од граѓаните. Секому му е јасно начинот на кој една институција во 21-виот век во една демократска држава крира политички монтирани случаи без основна аргументација надвор од сите правни норми и стандарди. За партискиот лидери, неколкумина поранешни министри од луката на кривичниот суд која подоцна ја потврди апелациониот суд, беше одземање на патни исправи.